Уште една актуелна тема во Македонија наутро со многу гости во студиото 3 на македонската телевизија. Ја најавуваме вака. Од денеска до 25 ноември во организација на неколку финансиски институции во државава се реализира 6-то издание на деновите на финансиска писменост. Пензиските друштва ни се во фокусот на редниве минути во утринската програма, односно капиталното финансирано пензиско осигурување, кои се прават и обврските на граѓаните кои што членуваат во вториот и третиот пензиски фонд и од друга страна кои се обврските на пензиските друштва. На оваа тема разговараме со Марија Поповска, раководител, да не бе погрешам, на одделението за следење и анализа на пензискиот систем во Агенцијата за супервизија на капиталното финансирано пензиско осигурување МАПАС. Марија, добро утро и добре ни дојдовте. И представници на 4 пензиски друштва во Македонија. Велам добро утро за господинот Петар Далевски, добро утро, Предраг Милушевски, Марио Ѓоргиев и Маријан Николовски. Имаме убава тема за разговор, нешто што вам ви е во фокусот не само на редниве неколку дена, туку 365 дена во годината, имајќи предвид дека посветено работите на тоа. Но Марија, како единствена дама, ќе започнеме со вас. Финансиската едукација генерално е многу важен сегмент на секој граѓанин кој што треба да ги знае и своите права и своите обврски кои што произлегуваат од одлуките. И сега одлуките на секој граѓанин не влијаат само на финансискиот сектор, туку генерално и на пензискиот систем кој што е многу важен сегмент во социјалната сигурност. Така е, ви благодарам на поканата во име на агенцијата МАПАС и во име на пензиските друштва. Денеска ни особена чест што имаме можност да говориме за потребата од поголема финансиска писменост. И во тој правец и деновите за финансиска писменост ги најавуваме денеска од 23 до 25. И во правец на значењето на финансиската писменост, ние како финансиски регулатори заедно со Народната банка ја препознавме можноста и потребата дека имаме една потреба од заеднички пристап, заеднички активности и поради тоа беше формирано координацијското тело во кој што членуваат сите финансиски регулатори, агенцијата МАПАС, агенцијата за супервизија на осигурувањето, Народната банка, Министерството за финансии и Комисијата за харти од вредност. Во тој правец, значи, со поддршка на меѓународната мрежа за финансиска едукација се формираше, значи, со нивна поддршка се донесе и стратегијата за финансиска едукација, која што ќе се имплементира во периодот од 2021 до 2025 година. И во контекст на имплементирање на стратегијата се имплементира многу активности, се спроведува заеднички сите регулатори заедно со Народната банка во поддршка и понатаму, значи, донесовме многу важни документи. Еден од документите беше кодексот на добри практики, кои што ги содржат принципите кои што треба сите субјекти кои што ќе бидат вклучени во спроведување на финансиската едукација да ги имплементираат. Понатаму се донесоа и основните компетенции кои што треба секој од граѓаните во зависност од која возраст, односно фаза во животот е, да ги поседува, односно какви ставови, какви вештини, какви знаења треба да бидат, односно се поделени, например, се однесуваат посебно за нивото на финансиска писменост за децата во основните училишта, за децата во средните училишта, понатаму за возрастното население и сите субјекти кои што ќе бидат вклучени во процесот на спроведување на активностите, односно сите субјекти и приватните и јавните институции, понатаму и особено ни се важни и невладините организации, кои што сметаме дека треба да бидат вклучени во спроведување на финансиската писменост, за да може таа да биде што пошироко применета и прифатена и свесноста на граѓаните да биде да се зголеми, затоа што и сега веќе живееме во едно ново време, каде што финансиската технологија е во напредна фаза. Значи имаме голем број на дигитални услуги, дигитални производи кои што за да може да бидат прифатени, значи разбрани од аспект на тоа да се процени ризикот, значи во однос на тоа кој производ, каков производ ќе биде избран за да се пресмета бенефициите за граѓаните, за да можат да ги проценат, тие мора да бидат финансиски писмени.
И во контекст, извинувам што ве прекинувам, во контекст на ова, каков е впечатокот? Се интересираат ли граѓаните за предностите и последиците од одлуката која што ја носат? Дали доволно се финансиски писмени? Значи, ние со поддршка на инфоорганизацијата и ОЕЦД имавме можност да направиме проценка на финансиската писменост во нашата држава, но видовме дека значи беа вклучени пет други земји, како што се Република Хрватска, со која што и пензискиот систем во голем дел во континуитет го следиме докаде. Значи, граѓаните кај нас се финансиски писмени, но потребата од поголема финансиска писменост во следење на активностите и активностите на пензиските друштва, особено во пензискиот систем, кај другите финансиски регулатори и препознавање на финансиските производи, значи во каков производ особено треба да ги инвестираат своите пари, а не само тоа, и особено е важно како ги менаџираат нивните лични финанси, за да можат да проценат дека потребата од долгорочното инвестирање на дел од нивните средства на крајот носи сигурност во годините во кои што понатаму не сме способни да работиме и треба да живееме од приходот кој што во млади години сме го оствариле, и сето тоа води кон потребата за дополнителни активности, и агенцијата МАПАС заедно со пензиските друштва, заеднички, особено е тоа важно да потенцираме, заедничкиот пристап и заедничката поддршка во спроведувањето на активностите е една од основните постулати на успех во имплементација на стратегијата и ефектите понатаму кога ќе имаме евалуација на активностите, да можеме да кажеме дека да, не е тоа само еден документ, туку тоа е еден целокупен процес кој што даде ефекти понатаму. Ајде да видиме што велат и представниците на пензиските друштва. Кои се најважните прашања кои што ви ги поставуваат граѓаните пред да одберат одреден производ или пред да се одлучат за одредено пензиско друштво? Повелете, било кој од вас, не е проблем. Со оглед на тоа што опфатени со вториот столб при првото вработување се сите осигуреници кои што на денот на првото вработување се помлади од 40 години. Станува збор за релативно млада популација, која што со стапувањето во работен однос има, да кажем, голем број на приоритети пред себе. Она што е занимливо досега што може да се одвои од понатамошниот век на членство, да кажем, во самите фондови, што најчесто луѓето се интересираат на кој начин ќе можат да ги користат средствата кога ќе остварат право на старосна пензија, дали тие средства се наследни, дали можат да се повлекуваат пред да се оствари правото на старосна пензија, и тоа се така наречени функционални карактеристики на самиот производ. Понатаму, кога малку ќе навлезат подлабоко во суштината на долгорочното пензиско штедење, понатаму почнуваат да се интересираат за начинот на информирање во врска со состојбата на сопствената пензиска сметка, дали придонесите се редовно платени од страна на работодавачот, каде може да ги следат, преку кои канали, каде се достапни дополнителни извешти за работењето на друштвото и така натаму. Но не станува збор само за формалност, која што треба да се заврши, туку се интересира, тоа е важно да потенцираме. Така е. Од друга страна, кои се обврските кои што произлегуваат за пензиското друштво? Откако ние како граѓани ќе ставиме подпис на договорот, каква обврска имате вие? Така, па обврската на пензиските друштва не се прво со самото потпишување на договорот, туку првата обврска е преку агентите да ги информираат членовите и потенцијалните членови за сите прави обврски за членување во пензиските фондови. А од кога ќе потпишат договор и извршат прва уплата, обврската на друштвата е да им отворат индивидуални сметки, да ги тие средства нормално инвестираат со цел да остварат принос единствено во полза на своите членови преку политики на добро управување со средства и диверсификација и минимизирање на ризикот. А од друга страна, должни се да го известат членот, барем најмалку еднаш годишно за неговата пензиска заштеда, транспарентно да ги објават сите трошоци, надоместоци кои членот ги плаќа и секако транспарентно да ја објават својата инвестициска политика, каде нивните средства се
класирани. И ако вториот столб е задолжителен, третиот е доброволен, па што велат тука вашите искуства? Колкава е искористеноста на третиот столб? Се интересираат ли граѓаните за него? Па вака се, искуствата кажуваат следно. Во вкупниот систем, значи во сите 4 друштва, во доброволниот пензиски фонд членуваат околу 28.000 членови, што е, да кажеме, околу 5% од членството што е во задолжителниот пензиски фонд, така да не можеме да збориме за некоја голема бројка, дека свеста е голема, меѓутоа таа расте од година за година. Искуствата се дека можностите што ги нуди доброволното пензиско штедење е обезбедување на дополнителен приход во време на пензионирање преку дополнителна уплата во текот на работниот век, дали од компанија, значи има можност компанија да уплаќа своите вработени, зашто има и одредени даночни олеснувања, или индивидуалецот сам уплаќа за себе или за некое трето лице, се со цел да има во времето на пензионирање дополнителна пензиска заштеда. И она што ме интересира е Марио, како најмлад веројатно од целава група овде, покрај 3 веќе постоечки пензиски друштва кои што одлично функционираат во земјава, од каде прво храброста да се влезе во ова приказна со ново пензиско друштво? Така, значи причината за да отвориме ново пензиско друштво беше поради тоа што видовме сегмент на пазарот во кој што сметаме дека можеме да придонесеме да го доразвиеме и да го подобриме. Како што спомена претходно и колегата, значи во Македонија само 1,1 помалку од 1,6% од вкупната популација се членови во доброволен пензиски фонд, што посочува дека има голем број на граѓани кои се уште не започнале да штедат за поголеми пензиски приливи на старост. Како споредба ќе ја дадам Словенија, каде што дури 14% од популацијата штеди во доброволен пензиски фонд. Ваквата разлика посочува дека навистина има многу што да се работи во овој дел за да се подобри оваа слика во Македонија, односно повеќе луѓе поактивно да преземаат чекори за штедење за поголеми пензиски приливи на старост. Дополнително видовме уште еден проблем во економијата, а тоа е дека голем дел од компаниите веќе се соочуваат со проблем на задржување и привлекување на квалитетен кадар. И тука всушност доброволното пензиско осигурување навистина е добар начин да им се понуди на компаниите преку овој бенефит да им го понудат нели на вработените со цел да ги задржат во својата компанија и дополнително нели самите вработени да бидат позадоволни од тоа што понатака ќе очекуваат поголеми пензиски приливи. Дополнително, тука влеговме бидејќи навистина можеме да ги понудиме оние даночни поволности кои што постојат во доброволниот пензиски фонд, за да се стимулираат компаниите да ги задржат своите вработени, бидејќи имаме конкуренција веќе и од странство и мора нели компаниите да се грижат не само платите веќе да ги изголемуваат на вработените, туку и за иднината на самите вработени да се грижат и поголеми пензиски приливи. За иднината сакам малку да го проговориме и наредниве минути. Мојот впечаток е дека генерално изминативе 3 години живееме некаква криза. Почна се од пандемијата, сега живееме актуелна економска и енергетска криза и нешто за што најмногу размислуваме е имаме ли иднина и каква иднина. Дали е тоа заштеда, како да се обезбеди, дали не се сигурни парите, колку иднината е загарантирана како опција, да речеме, со пензиските фондови, односно вложувањето во нив. Добра опција ли е? Во принцип да, секогаш вложувањето во пензиските фондови, во капитално финансираните пензиски фондови е добра опција. Ние сме сведоци денеска дека имаете одредени проблеми во светски рамки во општеството, но се работи за нешто што се инвестира на долга стаза, на долг рок, и од тие причини секогаш може да се случат одредени проблематични ситуации во економијата, но инвестирањето на долг рок подразбира дека на долг рок треба да се оствари некој стабилен, одржлив, континуиран принос, кој што не е ниту премногу голем, но не е ниту мал. Во никој случај не би требало на долг рок тоа да биде во некоја лоша конотација негативен, значи секојаш се гледа да се одржи стабилен, сигурен, континуиран принос, кој што на долг рок ќе донесе позитивни ефекти. Битниот момент е што човек треба да започне да инвестира млад, за да
ги користи тие средства кога е во старост. Најдоцна кога е средовечен да започне да инвестира, да размислува за инвестирање во пензиско осигурување, во капитално финансирано пензиско осигурување, и тоа е тајната. Иначе, еве спомнавте Украина, ние сме сведоци, во 90-тите години постоеше војна на овие простори, постојано ние живееме. Дали се случило, например, да слушнеме информација дека не било ништо позитивно со пензиските фондови на Австрија или Германија, кој што тука во тие констелации, така Австрија била близко до тие воени конфликти. Во секој случај, може би постоеле некои минимални потреси заради настанатите околности, но на долг рок тоа подразбира одржување на, како што веќе потенцирав, стабилен, континуиран и одржлив принос. И секој во својата фела вели штедете, енергетичарите велат штедете струја, економистите велат штедете пари, па граѓаните се интересираат безбедни ли се парите во банката како заштеда од една страна, тоа веќе го утврдивме дека нема проблем, безбедни ли се парите во пензиските фондови, треба ли да се грижат за ово? Споминавте не, но во секој случај јас тоа би го објаснил на следниот начин. Значи постои една регулаторна рамка во која што функционираат друштвата за управување со капитално финансирани пензиски фондови. Во таа регулаторна рамка тоа подразбира дека постои една агенција која што нас не контролира, тоа е агенцијата МАПАС, и како да кажам, работите се поставени на начин да постои законска регулатива, да постојат правила и прописи кои што тоа го уредуваат. Во поглед најзначајната ставка тука во тоа е инвестициите, каде тие средства се инвестираат. И во таа законска регулатива пензиските друштва можат да се движат во своите инвестиции. И тоа подразбира поставување на здрави рамки каде што можат да се прават тие инвестиции во стабилни инструменти, во инструменти кои што ќе донесат принос на долг рок. Би го споредил тоа како систем на градба. Значи, ако ние изградиме зграда, така, во која што ги почитуваме сите правила, дека треба да се стави толку железо, треба да се стави толку бетон и така натаму, како слично аналогно со инвестициите, значи се инвестира во нешто здраво, во нешто цврсто и така натаму, така, да се случи земјотрес, таа зграда треба да остане. Да се случи финансиски потрес, пензискиот систем, пензиските фондови треба да останат. Значи, може да се случи да падне фасада дел, но конструкцијата треба да биде стабилна и таа да биде одржлива на долго. Ова информација ни беше потребна, доволна е. Благодарам многу за гостувањето во Македонија на утро, дека добро функционираат пензиските фондови. Знаеме дека се транспарентни во работата. Видовме што ги донесовме сите 4, инаку немаше да биде така. Ви благодарам на сите за гостувањето во Македонија на утро. Деновите за финансиска писменост се до 25, но никогаш не е доцна да се зборува гласно на оваа тема и во останатите денови од годината. Ве молам сосема накуса влеговме во терминот на вест. Само за крај, значи да ги поздравиме гледачите и да ги повикаме, значи да ги посетат веб страните, особено Пензија МК, посебно веб страна, значи заеднички формирана од сите и поддржана, каде што може да ги најдат сите основни информации за пензискиот систем и нивните права и да ги најавиме активностите деновите, значи ќе имаме посета во повеќе фирми, бидејќи фокусот ни е на доброволното капитално финансирано пензиско осигурување и третиот пензиски столб. Ви благодариме на поканата и се надевам дека ќе имаме и понатамошна можност за да говориме за пензискиот систем и пензиските фондови. За теми кои ни се од интерес секогаш. Благодарам уште еднаш.